Бура од незадоволство во дел од театрите и во други јавни установи од културата во врска со пролонгирањето на резултатите за избор на директори со полн мандат. Министерството за култура на 20 јули распиша 29 јавни огласи за назначување директори. Конкурсите завршија на 6 август, но резултати се уште нема, па месецот поминува со веде директори по установите со поминат мандат. Незадоволни вработени во дел од театрите кои инсистираат на анонимност, до Телма испраќаат докази дека и покрај јавните конкурси изборот на директори оди преку партиски кадровски комисии и преку партиски тефтери. Од Министерството за култура со спротивен одговор. До сега немаме добиено никакви реакции од било која установа од областта на културата. Во спротивно, нашите служби при Министерството за култура, односно сектора за инспекцијски надзор, соодветно ќе постапи и реагира ако утврди било каква представка. Во текот на овој ден, на предлог на комисиите кои се формирани за селекција на кандидати, се очекува министерот да ги подпише решенијата за избор на директори за оние установи каде што апликантите ги исполнуваат условите да бидат избрани, дополнуваат од ресорот култура. Македонската филхармонија, Драмскиот, Велешкиот, Штипскиот, Охридскиот театар и музеите во Битола, Штип и Струмица работат со веде директори со истечен мандат. Која е одговорноста за ваквото работење и последиците од тоа, од Министерството за култура нема одговор.